Фала му на Бога, пред неколку месеци се почна фреско-живописот во црквата Свети Јован Крстител овде во Звегор. И еве, денеска имаме радост да објавиме дека фреско-живописот е готов. Денеска завршуваат уметниците со фреско-живописот и тоа е една голема радост за овој крај, бидејќи уште малку останува да се припреми црквата и да се подготви за осветување. Благодарност секако на сите кои помогнаа да црквата дојде во оваа состојба во која што е, да биде подготвена за осветување и да се надеваме дека и понатаму ќе имаме радост да соработуваме со хумани луѓе кои сакаат да помогнат. Во црквата има уште многу работа да се заврши фасадата од надвор, да се уреди внатре уште. И затоа, ете, еден апел, можеби, до сите кои сакаат да помогнат да се заврши до крај црквата, еве, фреско-живописот се заврши со Божја помош, и другите работи да се завршат и оваа црква да се освети, да биде едно светилиште кое ќе служи да се собираат луѓето пред се за литургија, да се причестуваат со телото и крвта Христови, а и за другите духовни потреби ќе имаат можност да доаѓаат овде во храмот и да се црквуваат. Да се заблагодарам прво на владиката за неговия благослов, да им се заблагодарам на мајсторите, на иконописците од Бугарија за многу коректната работа, за залагањето и да им се заблагодарам на нашите, на моите пријатели од Бугарија, од Германија, од Делчево, Скопје, од Крива Паланка, сите кои успеа да соберат донации, да помогнат за да успееме да завршиме таа најголемата работа за во еден храм. И тоа да ги поздравам и да се молиме на Бог за благослов за сите, за целото население и за луѓето од нашето село да видат дека се по Божјата волја. Добро, благослов. Живи и здрави. Господ нека ви помага и на вас и уште многу добри дела да направите. Благодариме, дедо, само со Божја помош и со ваша благослов. Да сте живи и здрави. Паралелно продолжува акцијата за донации, така ли кажавме? Акцијата, да, ние сега започнува пак да собираме, имаме уште многу работи, не, тука не застануваме, имаме за завршување на фасадата, за камбанарија, продолжуваме понатаму. Со Божја волја, со Божји благослов продолжуваме и понатаму.